Echo od Vselenana. Евене во терминот на емисијата Ехо од Вселената. Вечерва во рамките на оваа емисија ке зборуваме за историографските податоци поврзани за развојот на астрономијата. Нашата говорник, гостин во студиото вечерва Зоран Милчевски од Скопското астрономско друштво. Добра ти вечер, Зоране. Добро вечер. Да влеземе веднаш онаму каде што се очекува од нас, значи без многу воведи и увертири. Зоране, од кога датираат првите астрономски записи, односно кога за прв пат почнува со поцелосна анализа и научни обсервации на настаните во Вселената? Па, астрономијата како наука е доста стара наука, значи започува со самиот развој може на човештвото. И еве сега кој биделе малце хронолошки, мислам, да напоменеме дека некаде пред околу 30.000 години, значи односно луѓето веќе во палеолитот и ги обележуваат првите броеви, значи нешто што наликува може на звезди, броеви, некои редски и слично, значи на коски од животни. И меѓутоа ако бележиме директни астрономски настани, ќе забележиме дека некаде пред 4.000 години пред нашата ера е забележено некакво посматрање на звезди, значи во Египет и во Јужна Америка. Е сега пред околу 3000 години пред нашата ера постојат и првите пишени документи за астрономијата во Египет, во Кина, во Месопотамија и слично. Првото организирање некакво такво како такво на затемнувањето на месечината е забележено негде кај 2690 година пред нашата ера. Значи некаде 2000 години пред нашата ера, значи во Египет се забележува и првиот календар, значи не само Египет, него и Вавилон, значи првиот календар, сончев календар во Египет, значи од кој што денеска потекнува и нашиот календар, е и во Вавилон еден календар кој што е налик на денесен исламскиот календар, значи кај што се бележат таму фазите на месечината. Во тој период исто така се забележени и првите нацрти на звезди, значи во Велика Британија. Е сега некаде 1300 години, поточно 1375 година е забележен и првиот најстар пишан документ за затемнување на месечината. Значи во местото Сирија, во едно градче во Сирија, една глинена плочка е поставена, значи е некако си напис и нови напис се одговара со 1223 година, значи со 5 март 1223 година пред нашата ера. Е сега одиме во Грција, значи да се вратиме на овие наши простори дека балкански, да. Забележуваме дека веќе Питагора, 6-тиот век пред нашата ера, нели, и Талес од Милет тврдат дека земјата е округла. Значи оние тоа нивно тврдење го базираат на тоа што ги посматраат звездите и месечината. Значи гледаат дека месечината е округла и оние се тука и отфрлаат таа теорија дека земјата некога си е рамна плоча која што ете така. Меѓутоа сепак на нив не им било јасно од каде, пошто не ја познаеле космичките сили, значи првенствено не ја познаеле гравитацијата, не им било јасно како може да речеме така едно кругло земјата сепак да биде округла. Меѓутоа пак они сепак има тоа се први некакви си еве да ги кажеме идеи научни или било како дека земјата е сепак округла. Е сега нешто подосна, односно во 5-тиот век Еудокс докажува дека земјата е округла. Е сега на кој начин го докажува? Мислам тоа е го докажува со помош на
на поларната звезда. Значи, он идејќи во правецот према север, значи, он како што одел према север, при мерењето на поларната звезда, он секогаш гледал дека звездата го зголемува тој агол. А како што се спуштал на југ, да речеме према Александрија и деки, дека поларната звезда се му паѓа надоле према хоризонтот. Значи, он во тоа време правилно заклучил дека доколку поларната звезда, доколку земјата била права, значи само ќе се ќе се оддалечувал од поларната звезда. Меѓутоа немало онај да го менува аголот. Со ова промена на аголот, он правилно уште во тој период утврдил за дека земјата е округла. Е сега нешто подосна и Аристрих од Семос, значи исто така од Грција, он тврди дека земјата се врти околу сонцето, а не дека како што во тоа време се тврди дека сонцето и останатите сите небески тела што се во вселената се вртат околу земјата. 240-та година пред нашата ера Аристотел од Кирена, значи е за прв пат ја мери со една неверојатна прецизност ја мери обемот на земјата. Сега интересно е да се каже како го прави тоа мерење. Значи он приметува еднаш во годината дека само во еден ден во таа година, значи може да се види сонцето во еден бунар во градот Асуан. Значи он правилно заклучил дека што значи во тој сонцето е точно, да, точно. И он правилно заклучил дека сончевите траци паѓаат паралелно од тоа. И он заклучил исто така дека само во тој ден земјата се наоѓа нај на север во однос на сонцето. Значи, односно сонцето е се наоѓа во најсеверната точка на земјата. Е сега он тука го знаел растојнието. Да речеме, за негова среќа било и тоа што растенијата помеѓу Александрија и Асуан, значи денешен, се наоѓаат на еден исти меридиан. И он со помош на уште за време на војниците на Александар Македонски се знаеле дека тоа растојание изнесувало некако околу 400.000 стадии, значи. Е сега он исто така го пресметал, го знаел и онагловото растојание, значи она растојание помеѓу точката и зенитот на сонцето, кое што изнесувало некаде околу 7 степени, како што го измерил. И со помош на тангенсна теорема, значи он го пресметува овај обемот на земјата и при тоа греши отплика некаде со 2000 км, што пример за да. За тој период е една така прифатлива грешка. Една доста солидна, мислам, еве грешка. Проценка. Да, проценката. Исто така во тој период Хеперек ја открива и прецесијата, значи на звездата. Открива рамнодневницата, значи и го прави првиот звезден каталог, значи некаде околу 130 години пред нашата ера. И при тоа открива некаде и при тоа во тој каталог ги бележи и става 950 најсјајни звезди, значи што биле на небото. Во некаде 100 години пред нашата ера, кинезите направили прв прецизен 135 годишен циклус на помрачување на месечината. Значи треба се нагласи тука дека кинезите тоа правеле сигурно забележувале 500-600 години овие циклуси и го утврдиле за да може да се утврди овој 135 годишен циклус. Ехо. Еве, повторно во студиото, Зоране, што се случуваше во првите 1000 години од новата ера? По што, или по-добро речено, по кој настани ке го паметиме ова време? Првите илјаду години веќе доаѓа до некаков си, така може да се каже, до некаков си пад на астрономијата, затоа што веќе нели на сцена се јавува римската држава, веќе Грција, стара Грција се занемарува. Значи и астрономијата на некој начин се сели од овие простори. Еве, да кажеме дека 100-та година пред нашата ера, Плиније
од 29-та, значи до 79-та година со бродовите, исто така го докажуваат они процес на оној што Еудокс го докажал дека со движење на со патување во правец север-југ, значи звездата поларната звезда го зголемува на аголот. Е сега околу 140-та година од наша ера, значи Птоломеј од Александрија ја дава како основа дека она геостационарната положба на земјата, значи односно дека земјата е центар на све останатото во вселената и дека сите звезди заедно со сонцето и планетите се вртат околу земјата. Е сега 185-та година од нашата ера кинеските астрономи посматраат една експлозија на супернова. И нешто подоцна, значи 635-та година, кинезите за прв пат, кинеските астрономи откриваат дека опашката на кометата е секогаш свртена обратно од Сонцето, значи тоа се јавува породение сончево испарување, значи оној сончев ветар што се извира од самото Сонце, нели он со тој сончев ветар секогаш ја будка од противната страна, оние частички од комата што излегуваат во месечината, од месечината. Е сега во тоа време во Египет нешто подоцна, значи 7-8 век Калифот Ел Мамун ја гради првата во Багдад, значи ја прави први отвори првата школа за астрономијата. Значи ја нешто подоцна он изработува и една обсерваторија во Багдад. Е сега во тој период доминираат арабите со едно 100-200 години, значи со таа астрономија. И во тоа време се појуваат двајца астрономи од Багдад по име Абдулмене Иса, кои што на еден сличен начин ја мерат, го мерат, значи нешто слично кое што го напишал направил Ерастотен од Кирена, они го мерат ова обемот на земјата и при тоа они прават и добиваат еден неверојатен резултат, значи за го мерат диаметарот на земјата со грешка од 850 метри, значи ако се земе денеска ова ласерски кој што се мери, значи со помош на сателити и ова, па секој пат се добива некогасти вредност, дури има и грешки од 1000 метри. А за разлика од тоа време, да речеме, во 7 век огони, 7-8 век огони, тоа го направиле со грешка од 850 метри. Е, са исто, во тоа време кинезите и арапите, нешто подоцна, односно 900-та година, гледаат еден голем метеорски рој од Леонидите, значи од созвездијето Лав. И тука они бројат тој метеорски рој голем, значи се претпоставува дека има нешто повеќе од 1000 метеори на час кои што паѓаат. Интересно е тоа што ова кинезите и арапите го забележиле, а не го забележиле, значи овдека во Европа или да речеме каде во Јужна Америка, пошто во тоа време нели била развиена и државата на Маите и Астеките. Исто така, 903 година, еден персиски астроном по име Абдал Рахман Суфи, он прави каталог на созвезди. Исто така, он ја бележи првата спирална галаксија во созвездијето Андромеда. Значи, сакам да нагласам дека до половината на 80-тиот век се знаело само за три галаксии. Е нешто подоцна, поточно новој дел овдека, новој наш балкански дел, поточно 968-та година, византискиот астроном Лео Деуканиус при затемнувањето на месечината ја гледа короната и ова за прв пат во историјата е бележен овој датум. Е сега нешто подоцна, значи 1128-та година, еден англиски калоѓер по име Джок Востер во својата хроника ги за прв пат ги приметува и пегите на сонцето. Значи он овој настан е интересно да се напомене дека во тој период не се познавало стаклото или затемнетото стакло, меѓутоа он тоа го приметил со едно исчадено стакло кога го свртлов према сонцето, значи он видел дека сонцето сепак не е чисто на него, дека постојат некои пеги, да, темни делови, темна материја на Сонцето. Големо откритие, без сомнение. Да, во тоа време они не можеле да го објаснат, меѓутоа тоа на некој начин црквата го зела као, мислам, црквата на ова се спротиставува, зашто они ја одредува као Сонцето, као некоја си најчиста категорија, значи што нема некоја си црна дамка или било каква дамка на него.
Но астрономијата како наука, нели во тоа време, во таа размена фаза, во таа своја размена фаза, сепак со право ги забележува и тврди дека на Сонцето постојат пеги. Повторно активни микрофоните во нашево студио. Периодот, Зоране, меѓу 15-тиот и 18-тиот век остави силен белек врз развојот на астрономијата. Па да, сакам да напоменам пред 15-тиот век, уште два настани кои што така оставија доста големо внимание. Значи, 1178 година група енглески монаси, значи, наблюдува и ги забележува за прв пат во историјата, значи, еден интересен настан, а тоа е удар на метеор на во месечината. И овој настан, и ден денеска мислам дека постои во универзитетската библиотека во Кембридж, значи, овој запис од овие енглески метеори, од овој енглески калуѓери. И еден настан, на една супернова од 1054 година, значи во тој период, во 1054 година, кинеските и корејските астрономи посматраат една супернова во созвездието Биг. И интересно е оваа супернова, можела со гол око и дење да се види, значи некаде околу 23 дена. И интересно е тоа што оваа супернова не била забележена, не била забележена, значи, во овдека во Европа и во Јужна Америка, значи во државата на Никите на Стегиде. И нешто подоцна, 1066 година, за прв пат е видена Халеевата комета. Е, сега преаѓаме на 15-тиот век, значи, кој што нагласите, во Самарканд, во тоа време се отвара, значи, една голема обсерваторија на три спрата и се прави една звездена мапа од некаде со преку 3000 звезди, таблица на планети, значи, и некако си запис за некој можно расстојање помеѓу овие, помеѓу расстојање помеѓу Земјата и овие планети. Е, сега во 15-тиот, поточно 16-тиот век, што е карактеристично е тоа што се јавува полскиот астроном Никола Коперник, и он во своето дело Револуција на орбитата ја побива на геостационарна теорија која што во први век ја носи Птоломеј Преска, што ја кажавме, значи, кој што, нели, запишува 13 книги со таа геостационарна положба. И он дава една математичка пресметка за и во таа математичка пресметка он ја потврдува хелиоцентричната теорија на Вселената. 1500-та година е карактеристична година во астронаутиката, значи некои астронаутичари ја ставаат како почеток, значи како прв вселенски летач го ставаат Ван Ху, значи он си има направено столче, на него поставува негде ка 30 на ракети и со помош... Чудесниот летач. Да, од Кина, да. Е, сега, оно што е чудно тука, што не е забележено како завршил Ван Ху. Најверојатно дека не завршил, мислам, славно, можда ракетите го подигнале. Но добро, без разлика, тоа во историјата е земено како прв побит. И постоеше група од кинески астрономи кои што сакаат да го нагласат дека Јури Гагарин не е прв летач, но дека е прв Ван Ху. 1572 година, начинен дански астроном Тахо Брахе ја открива и суперновата во созвездијето Касиопеја. Значи, тоа е остаток од суперновата, познати како Касиопеја. 1582 година, папата Григорија 13 го воведува така наречениот Григоријански календар, кој што го изработуваат главо Силилие. И со тоа, значи, го отфрла од секојдневна употреба јулијанскиот календар. При тоа настанува некоја забуна, значи, кај местното население, меѓутоа папа си е папа, нели, се останува на тоа своето доследно и го потврдува постојање на овој календар. И први држави кои што го прифаќаа се Италија, Шпанија, Португалија и Полска, нешто подоцна ги поставуваат овој календар, го прифаќаат и останатите држави, а доека овде источните држави и балкански век го прифаќаат некаде 20-тиот век. Е, сега, 1600 година се карактеризира со оној со Джордано Бруно, значи после 8 години он лежење во затвор и после на потврда дека он го поддржува Никола Коперник,
он е спален на, на кладан или во запален, жив е запален, значи. И тоа на, на еден начин овој чин представува едно така едно неморално неморална работа према астрономијата, значи црква да се ги докажува, се ги покажува на како да кажам својата моќ. Значи не дозволувајќи да се развива на теорија дека земјата се врти околу сонцето, значи она е се останува на она теорија Толомејот први век. 1604 година Кеплер ја открива супернова со звездието Змијоносец. И треба се не помене дека ова е последна супернова откриена во нашата галаксија, значи од таа 1604 година. Е, 1608 година е голема година за, за астрономите, значи тогашниот оптичар Ханс Липершоу го направил првиот телескоп и тоа го направил првенствено за војни потреби. И наредната година, 1609 година, Галилео Галилеј го искористува овој рефрактен телескоп, од што ги има откриено Ханс Липершоу, и за прв пат погледнува во према небото, и при тоа ги открива четирите Јупитерови сателити, нели Ганимед, Калисто и Европа, и по него се крстени, по него се крстени, нели ова. И интересно е дека кога сме веќе кај Галилео, би сакал да напоменам дека он во тоа време го посматра и Сатурн, меѓутоа кај Сатурн он забележува нешто што се што има околу Сатурн, значи, и он во прво време сметал дека тоа се уши на звездата и ја крстил како некоја си ѓаволска планета, дека нешто е не е во ред со таа планета, и после тоа он одбегнал да ја посматра оваа планета. 1613 годинисто Галилео ја го скицира и го гледа Нептун, меѓутоа не го дава како планета, него тврди дека тоа е некоја звезда, затоа што ново, нели, Нептун многу споро се движи. 1609 напоменав дека и се објавени првите два Кеплерови закони. Е, сега, 1633 година Галилео Галилеј е принуден да ја отфрли ова хелиоцентрична положба на Сонцето, и значи под притисок на црквата он вели дека Сонцето и останатите небески тела, значи сите се вртат околу земјата, и што е карактеристично за овој период е дека уште 1656 година, значи Христијан Хајгенс, еден голем холандски научник, ги открива природата на прстените, нели, на ова, и го открива сателитот на најголемиот сателит на Сатурн, Титан. Наш соговорник вечерва во емисијата Ехо од Вселената Зора Мочевски од Скопското астрономско друштво. Они кои не следеа внимателно од предмалку, слушна дека Зорана добро го опиша оној период меѓу 15-тиот и 18-тиот век, до крајот на 18-тиот век. Планетите Уран и Нептун беа непознати. Истовремено беа непознати и системите на двојни звезди, не беа познати со звездијата, не беа познати космичките маглени и уште многу што. Па да, веќе е 18. Сите овие сознанија доаѓаат во времето по 18-тиот век. Да, 18-тиот век веќе крајот на 17-тиот и почетокот на 18-тиот век даваат веќе доста големи резултати во... Еве така да... Кон крајот на 17-тиот век, група астрономи прават еден астрономски алманах и во него бележат околу 50 илјади на звезди. Значи, е, сега исто така, 1781 година францускиот астроном Чарл Месиер открива објекти на еден далечен свемир, значи галаксии, маглини, звездени јата, и со тоа го комплетира овој нивниот каталог што бил направен, значи, година. Така да во негова чест и ден денес Скопското астрономско друштво организира така наречени месиерови маратони. Значи тоа е
некој си вид на надпревар за тоа за период, одреден, одреден период, колку повеќе галаксии има и, и со звездија ќе се откријат до Слената. Мислам, најголемов дека таков месијеров маратон, кај што се одржува на балкански простори и се одржува во Србија, значи, предвидно, на така наречен лет, на место наречено летника. Искусството астрономско друштво може да се похвали со неколку први места од своите членови кои што откриваат ете вакви, вакви звезди. Во истиот тој период и сер Вилиам Хершел, значи, открива една нова планета кој што по кралот Джордж III, значи, ја нарекува звезда на, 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 на Джордж. И ова е прва нова планета, значи, од античкиот период и ова денешна планета, значи, која во тоа време се нарекува звезда на Джордж, е всушност планетата Уран. Е, са нешто подост на истиот астроном, подиги еден телескоп, значи, го, со 48 инчен, со фокус на расстојание од 1,22 м. Исто така, овој Вилиам Хершел, значи, сер Вилиам Хершел, кој што го открива Уран, он 1800-та година, поточно 15-ти, почеток од 80-тиот век, он открива и инфрацрвеното зрачење на Сонцето. А една година подост на италијанскиот астроном Джузепе Пјаци, гледајќи, нели, према, према барајќи, гледајќи према Марс, он го открива и најголемиот астероид Церес, значи, со должина нешто помало од 1000 километри. Нешто подосна, поточно 1833 година, значи, еден голем метеорски рој на Леонидите, значи, со преку 1000 метеори на, на сад, на, на, на час, се паѓа изнад Америка, значи, при тоа носи една голема, голема вознемиреност кај самото население. Меѓутоа, интересно е што овој метеорски рој е забележен само во Америка, да речеме, не е забележен во еден друг, на било каде други места во, во светот. 1839 година, значи, се работи првата фотографија во астрономијата, односно американскиот фотограф Джеймс Джон Драпер ја прави и првата фотографија на месечината, значи, тоа е најстара фотографија на месечината. 10 години подосна Америка... Па, не, од овдека од земјата, да, ја прави, од овдека земјата, да, со апарат, со апарат, не знам кој, не ми е позната марката, најверојатно се работи за ние класични камбо апарати денес кои што ги има во Америка. А знам дека го прави тоа со објектив од 200 мм. Денеска тоа може да се нарече ниско аматерски објектив, мислам, постојат. Меѓутоа во она време. Да, во тоа време тоа било, во тоа време било интерес. Да. Е, сега 10 години подосна Самуел Швабе, еден германски астроном, значи, ги одредува оној 11 годишен циклус на Пегите. Исто така и ја одредува и нивната положба. Значи, при тоа он веќе започнува да се заклучува по подвижењето на Пегите дека и Сонцето прави некаков си круг кој се движи околу, околу својата оска. Е, са една година подосна, значи 1844 година, е основана и првата обсерваторија во Харвард, значи, во Соединетите Американски држави. Дали се уште постои? Да, да, се уште постои. Дали активна? Да, добро, не е активна, нивните делови се музејски експонати више, ето така служат, меѓутоа до Нејзе се направени едно од... На истата локација. Да, на истата локација. На, по-софистицирана оптика. Да, нормално, да. Нормално. Сосема нормално. Добре. Да. Една година подосна е откриена и се посматра на Беловата комета. Значи, при незиното доаѓање према Сонцето, Беловата комета се распаѓа на два дела. Така да настанува две овие Белови комети. Значи, Белова комета 1 и Белова комета 2. И они се движат некаде, нивниот период на е некаде отлика на 2000 години, значи, они доаѓаат. 1846 година, значи, одма после ова, британскиот астроном Вилиам Ласел го открива и месечината, најголемата месечина на Нептун, Тритон, значи, она месечина кај што е измерена најниската температура во Сончевиот систем, значи, од минус 232 степени Целзиусови испод нула, односно
тоа 300, минус 232, тоа е само 40 Келвин изнад во Хуснели. Во 18-тиот и 19-тиот век, значи, е доста богат период, значи, што се однесува до астрономијата. Има многу настани кои што се така интересни, значи, тоа се поповаме да, позначени. Да, еве, да речеме дека 1878 година веќе телескопите се усовршени и Харватската обсерваторија што прескајна ја спомнавте, она веќе од таму се посматра и она бурата на црвената пега на Јупитер. Е се интересна 1894 година е тоа што американскиот астроном Персивел Лавел станува прв човек на обсерваторијата во Флагштаф и он таму врши снимање према планетата Плутон. И он за прв пат ја снима планетата Плутон, меѓутоа не одредува дека тоа е планета. Он ја става поради спорото движење на линии Плутон, он вели дека тоа е некоја звезда. И веќе 1930 година неговиот ученик Томбо ќе утврди дека тоа не е планета, дека тоа не е звезда, дека тоа е некоја планета и во чест на Персивал Лавел се зима нели неговите две букви и се крсти планетата Плутон. И само уште ова да напоменам дека 1896 година се подига еден рефрактор од 33 инчи во обсерваторијата Медон во Франција и тоа е најголем рефрактор, најголем телескоп во тоа време. И еве го нашето последно прашање до Зоран Милчевски за вечерва. Зоране, што е тоа што ќе го одбележи 20-тиот век и почетокот на овој во кој што веќе влеговме на еден начин? Па да, веќе 20-тиот век е веќе сигурно која би зборале за откритијата во 20-тиот век би ни требало денови, мислам што како откриено. Меѓутоа, само на кратко ќе кажеме некои работи. А самиот почеток, да речеме во самиот почеток, рускиот еден најголем руски пронаоѓач на ракети, може да се каже Константин Циолковски, го запишува својот дел ракети во Всемирот, значи со онис и го затогаш првпат он го нагласува тој вселенски воз што треба да биде конструиран во Вселената, па за да се постигне нели првата космичка брзина. 1905 година нели Ајнштајн ја објавува својата теорија на релативитет за која што ќе добие нели и Нобелова награда, и тоа е едно од нели непознати теории што е. 1912 година се носи еден летечки балон во едно 9 километри во Вселената и тоа го прави еден американски физичар кој име Виктор Хес и при тоа го открива космичкото зрачење. Се 1914 година Роберт Годард почнува да работи со практични лансира ракети во Вселената, значи експериментално. Е сега 1923 година Едвин Хабел, еден познат американски правник, кој што астрономијата многу повеќе сака него правото и се откажува од правото и се преусмерува само према астрономијата, докажува дека и други галаксии се наоѓаат надвор од сончевиот систем. 1926 година за пример Роберт Годард, значи прави ракета која што лета на течно гориво. Мислам, оваа ракета негова лета само 2,5 секунди и се отфрла некаде околу 20-тина метри од земјата. Меѓутоа, сепак представува револуција при самото летање. Значи, е са 1930 година на преска што го зборевме за Персивел Лавел го докажува Клайд Томбо, значи асистент на Лавеловата обсерваторија и он докажува дека сепак тоа е планета, не е звезда, како што мислел Лавел. Меѓутоа, сепак, он имал таа чест да предложи да таа планета се крсти според нели Лавел. Се взимат по првите две букви од името и од презимето на Лавел. И сега тука нормално доаѓа периодот. Да напоменеме дека пред ратот едно големо откритие на американскиот
астроном Николсон, која мери површината на температурата на месечината. Мислам, отприлика, да кажеме дека отприлика, денеска точно измерена температурата, меѓутоа сепак он прави грешка некаде од 40 до 50 степени, што пример за тој период па и не е толку голема грешка, затоа што он наведува дека на месечината температурата може да е и поголема, како што вели во својот запис, и повеќе од 100 целзиусови степени. Е, сега, нормално тој период доаѓа, нели, Втората светска војна, која што го назадува човештвото за некои работи, мислам, со некои научни достигнувања. Меѓутоа, тука, нели, во тој период, па, принудено е да се разгледат ракетите, како некои да си средства, која што подошли, нели, Американци и Руси и Советскиот сојуз ќе полетат во Океаната. Е така, да пример, еве и 4 октомври 1957 година е лансиран Спутник, па 58 година 31 јануар американците го лансираат Експлорер, првиот сателит нивни. Или од 1955 година, поточно септември месец, советите стигнуваат на месечината, значи ударат на месечината. Или од 1961 година 12 април, нели, не полетува Јури Гагарина со тој негов круг, нели, околу земјата за 108 минути. Па 63-та година, еве напоменеме, значи 63-та година пред 1963-та година, мислам 12 или 13 јуни полетува и првата жена Валентина Трешкова. 1966-та година и пардон 1965-та година, потоа 18 март Алексей Леонов излегува надвор од Вселенска прошетка, да, со помош на папашна врска, нели. Па 66-та година е првото меко спуштање на месечината од страна на Советите. 66-та година Советите стигаат и на Венера. 67-та година откриени се пулсарите, нели, од обсерваторијата во Харвард. 68-ма година и првиот лет со човечка посада околу месечината, значи со космонаутите Аполо 8, значи космонаутите Борман, Лавел и Андерс. Нешто поточно наредната година они се спуштаат на месечината, значи на 20 јули по американски начин, или на бројање, ова е по американско време, значи и првиот човек на месечината. Еса, 1972 година завршува мисијата Аполо, 1973 година се пратени првите слики од Пионер 10, со кои што се откриваат и дека и околу Јупитер има прстени невидливи, за разлика од прстените на... 1974 година се взимаат и првите слики од Меркур, пратени од Маринер 10. 1986 година меко се спуштаат Викинг, сондите Викинг на Марс. 1977 година, значи, со помош на Војаджерите се откриени и прстените на Уран. 1980 година Војаджер 1 ги прави и ги праќа, Војаджер ги праќа и првите слики на Сатурн од многу голема брзина, од многу голема близина. Е, са, овој период, тој период веќе се, период 1980 година се карактеризира и со летовите на шатловите. За жал, првиот, меѓу првите летови, еден од нив не завршува. Челенджер. Со Челенджер, да, беше со случајна катастрофа кој што погина 7 космонаути. 1988 година се откриени се квазари со некоја далечина од некаде 17 милиарди години. Значи, тоа во главно е тој период кај што, кој што напомнав, мислам, доколку би сакале да работиме на откритијата во овој период, најверојатно дека би ни требало многу повеќе време. Но... Здравне, ти благодарам што вечер беше со нас. Е, благодарам што ме поканивте. Ехо, и тоа е се во оваа емисија Ехо од Вселената. Подготвил Иван Ласов.